Некаде ѕвони. Премногу дамна и сега. Сѐ боли. Небо. Потребата на звуците познати легна. По повеќе од шест децении од кога перото на Матеја Матевски непресушно твори, годинава на јубилејното 50-то издание на Струшките вечери на поезијата, одлуката за да го понесе златниот венец македонскиот поет Матевски беше едногласна. Мене ми е, уште еднаш би повторил, многу драго, почестен сум со оваа награда и со награда која заслужувале и други, и која заслужуваат и други, и ќе ја заслужуваат и ќе ја добиваат и други, бидејќи во Македонија се создава навистина прекрасна поезија на едно високо ниво и таа си ги пробива по најприроден пат патиштата кон срцата на луѓето вон македонското и во другите македонски јазични подрачја. За Ѓорги Старделов, Матевски е светска поетска личност и фигура. На клучните прашања, на клучните теми во кои е затворена, заклучена човечката егзистенција, човечкото битие, Матеја најде, Матеја ги создаде своите највеличествени песни. А признанието со кое се имаат закитено 48 поети од светот претставува признание не само за нашата култура, туку и за нашата поезија. По 30 години од кога златниот венец го понесе големиот Блаже Конески, Матеја Матевски е втор македонски поет кој се закити со престижното признание.